По 58-ми пат го проаѓаме ова место. Ова место кое минатата година беше разрушено, палено, кршено, фарбано, ограбувано. Денеска гордо ја претставува функцијата, институцијата која што ни донесе нам неколку победи, бидејќи ние го браниме суверенитетот и Уставот на Република Македонија. И за тоа сме му благодарни на претседателот Ѓорѓи Иванов. Повторно го охрабруваме да не дозволи никакви лицемерни бирократи кои во соседството спроведуваат едни аршини, кај нас други. Во Албанија на опозицијата и викаат: „Заборавете на тоа што барате“, иако ги има истите барања со опозицијата тука од минатата година. Во Србија демонстрантите заслужувале, викаат, да разговараат со институциите, нас не сака ни да не види, ни да се сретне. Но на таквите луѓе Ѓорѓе Иванов досега добро им покажува каде им е местото. Така и да продолжи и нека заборават сите кои чекаат од него мандат, а се качени на тиранска платформа. Тоа нема да се случи, претседателе, со вас сме.